Официјално Масар Омерагиќ е нов претседател на ФФМ. Промени има и во структурите на Фудбалската федерација на Македонија. За потпретседател избран Маријан Стојковски, а пак за в.д. генерален секретар избран Дрилон Ганиу. Горан Пандев ќе биде нов спортски директор на сите македонски репрезентативни селекции. Новиот претседател Масар Омерагиќ информираше дека Благој Милевски останува селектор на репрезентацијата на Македонија. Македонскиот фудбал ќе добие ВАР од следната сезона, односно 2025-2026. Шампионот Ѓорче Петров со 48-17 го декласираше Астипо во второто коло од женската ракометна Суперлига од плејоф сегментот. Металург Автокоманда го декласираше Вардар со 33-18, а пак Чаир со 31-26 го доби тимот на Куманово. Арби Воше е првото зимско засилување за тимот на Тиквеш, а во следниот период се очекуваат уште неколку засилувања во кавадаречкиот прволигаш. Една минута спортски вести на Спортска мрежа.